Добра вечер или добар ден. Вие сте на вистинската фреквенција. Јас сум Јадранка Костова, вообичаено или секој петок домакин, водител или уредник на овој дел од отвореното студио. И првата тема во овој отворен појас се однесува за Законот за високо образование, кој беше донесен пред 13 месеци. Прашањето е, дојде ли животот за високото образование? Гостин во студиото е професорот Борче Давидковски од Правниот факултет Јустинијана Прима. Добро вечер. Ние цела недела некако со колегите не толку координирано, но се фативме за високото образование од разни аспекти. Дали овој закон, кој јас знам дека имавте забелешки кога се носеше и кога се усвои, овие 13 месеци потврдија дека има недостатоци? Прво, ако ми дозволите, прво сакам да ја пофалам вашата телевизија, што еве во континуитет 4 дена, а у меѓувреме пред 2 дена добивме конечно и согласност на нашиот статут на Универзитетот Свети Кирил и Методи, што посветивте внимание на високото образование. И сакам да ве охрабрам, бидејќи денеска ви е очигледно последен ден работен од есен, да земете, еве да продолжите, например, од областа на културата. Сепак, македонскиот идентитет и ние како мал народ и сожители кои што живееме тука, мислам дека ми авиони и ракети не правиме, немаме некои базични индустрии, али преку високото образование, особено преку нашите кадри што ги одицираме, бидејќи тие сегде се признати и афирмирани во како во западноевропските земји, така и во ЕСАД, и преку нашата култура, мислам дека можеме многу повеќе да допринесеме да се афирмираме. Така. Мислам дека тие сегменти, за жал, секој пат, условно речено, како обштествени дејности, секој пат биле маргинализирани од сите влади, за жал и од оваа влада. Професорот Фрчковски пред неколку недели гостуваш овде во Дневникот, тој изнесе теза дека социјалдемократите некако како редовно образованието и културата да ги ставаат нели на некој шкља план. Па очигледно има се, нормално секој пат има повработување, економија и така на поактуелни теми, еве влез во НАТО, во Европска унија, али очигледно барем до сега покажа еве уште од времето кога аплициравме за асоциација од 99-та, па потоа 2001-та, потоа кога го добивме, аплициравме прашалниците од 2005-та да го добие, да аплицираме формално за членство во Европа и понатака, секој пат високото образование и помагаше на извршната власт. Така. Значи, законот за високо образование го донесе оваа влада пред 13 месеци. Како што реков, имавте забелешки одредени на законот. Дали сугерирате, ние ке збориме за состојбите, но првично, дали сугерирате дека овој закон треба да претрпи промени после овие 13 месеци? Дефинитивно, и тоа още веднаш би сугерирал дека законот има одредени правни празнини кои што мора подхитно да се дополнат, бидејќи очигледно на тој начин се влие директно и на автономијата. Например, законот треба да истекне, има и добри работи. Например, одлична работа е што за прв пат во Македонија овие, условно речено, комуналните трошоци, вода, струја, телефони, парно и така натака, државата си зема обврска да ги покрие. На некои факултети ги покриваше, а конкретно на овие што условно речено поголемите или да не кажам побогатите, до сега изминатите 20-30 години не ги покриваат тие трошоци. Сега е тоа средо. Но она што се однесува за недоречениот, да, недостатокот главен. Класичен недостаток, бидејќи се зема некои одреби, на пример, директно се со овој законот има некои норми, одредби кои што директно се влијае на автономијата. На пример, ако се земе словенечкиот модел, во Словенија у законот за високо образование се вели дека секој универзитет се избира ректор. Точка. И оставено став 2, се остава, значи секој универзитет врз основа со својот статус се регулира начинот, постапката за избор на ректор. Е, сега, за разлика тоа да останеше кај нас, тоа е автономија, кој не е автономно да си бираме,
Кај нас дури сиде до таа работа, да на непосредни избори што е, дури во едно многу блиско време, кога се смеевме, кога излегува студентите нели да демонстрира за екстерно тестирање дека ќе биде во толку и толку часот, па со камери како ќе биде снимано. Многу целиот универзитет реагираше. Сега истите тие одредби остануваат кај нас со тоа што кажува во периодот од 12 до 14 часот сите наставно сите вработени на универзитетите, на универзитетот кај што ќе биде избор за ректор, треба да гласаат и така натак. Па чекайте, ако ми имаме избори кај што се гласа 12 часот од 7 до 7, во една академска заедница да мора тогаш да се гласа, зошто електронски да не се гласа, например, цела Европа гласа за парламентарни избори, председателски избори, електронски, барем ние на универзитетот, зашто да не уведеме новина? Зошто државата да не кажу? Тоа е регулирано. Да, но... Значи, тоа е регулирано за избор. Но, останува правна празнина, што, како да го разрешиме ректорот? Ако го бираме на непосредни избори, значи, непосредно мора да имаме сами да ставиме механизми врз основа на кои исто тој ректор, ако не сме задоволни, како да го разрешиме. Е, тоа е правна празнина, нема во нашиот закон. А од друга страна, кога ние се обидовме у статутот тоа да го решиме на еден или на друг начин, секој автономно, е, тоа се државата ни прави, ни дава забелешки, ето вака не може, вака ќе биде она, а тоа е очигледно, ние се обидуваме нивната правна празнина да ја пополниме. Така, е, статутот на Универзитетот Свети Кирил и Методи, една година беше блокиран нов статут, нели? Вие учествувавте во подготовката на тој статут, колку што знам, Наташа Габер Дамјановска и уште некои. И две колешки од едниот секретар на ФЕЙТ и генералниот секретар на науки. И сега, една година, ако не добивате виза од собранието, што мани ви најдоа? Па, видите, не можевте да најдете заеднички јазик? Па видите, очигледно, прво, суштината на давање согласност од основачот, кај нас воопшто не се разбира ни од страна на извршната власт, ни од страна на законодавната власт. Нас согласност на статутот треба да ни се даде основачот собранието на Република Македонија. За жал, согласно се дава на оној дел од статутот кој што представува јавен интерес, а не од првиот член до последниот. Значи, кај што се студентите, режимот на студирањето, нормите за заштитата на автономијата и така натака. Оние што се одредби кои што се завработените и така, тоа не е јавен интерес да мора државата да... Они даваат на сите одредби, тоа едно. Второ, кога го даваме ми е во собрание статутот... Имале 70-тина забелешки, да, тоа не се малку? Ама 70 забелешки со тоа што наместо собранието да седне, бидејќи имат и законодавно правна комисија, имат посебна комисија за образование, они го препраќаат до влада, што не е согласно законот, туку само согласно деловникот за работа на собранието. Го даваат на влада и сега Министерството за образование и секретаријатот за законодавство при владата, као стручна служба, референти, тамо службеници, даваат 70 забелешки, од кои 90% се од номотехничка природа, едноставно да ставиме одредби од законот да ги, препишеме во статутот. Статутот. Што ми е нормално не ги ставаме, бидејќи нема потреба статутот, законот да го пресликаме, да ги пресликаме и така, да не го оптеретуваме. И дури на оние одредби кај што е правна празнина, они сега, пошто не знаат како да реагира, и они вика, употребете го членот од тој и тој од законот, а тој член не регулира. И едноставно, и они сами даваат забелешка, не знаат на што да даваат забелешка. Така што, мислам... Сега корегиравте нешто, што помина тоа? Па видете, бидејќи имаме правна празнина и во тоа кога се дава, они фактички на кондиција го примораа Сенатот, тие најголем дел од тие забелешки Сенатот, бидејќи тие забелешки да биде за волја на вистината Сена извршната власт, која што воопшто не е надлежна да се меша, бидејќи ке нас повторам основачно е собранието, комисијата за образование пред два дена имаше комисијата помина, бидејќи е кажано, владата кажува дека се усогласени за болешките, јас не верувам дека ниједен од пратениците
членови на комисија нити го прочита, нити ги прочита забелешките, бидејќи не се нивни. Едноставно помина на комисијата и дојде на пленарка, предвадена се со тоа што наместо во комисијата се развие како основачи дискусија по повод статутот за белешките, они како селски свекрви на чешма се расправа за измениве на владата. И така помина барем онак што можев да видам од телевизија. Значи, сакате да кажете, администрацијата ви дава забелешки на еден статут кој го подготвувале професори, стручни, и кој е поминат на сенатот, валјда? Мислам, тоа е најболното, тоа сакам да го истакнам, како се третира високото образование. Значи, одредени административни службеници во МОН и во Секретаријатот за законодавство даваат забелешки, за жал, мои бивши студентки, релативно млади, даваат забелешки. Владата, без да отвори расправа, ги прифаќа како здраво за готово, ги праќаат у собрани, собрани вика мора да се усогласите. И собранието, као наш вистински основач, воопшто да не посвети внимание. Например, мене ме зачуди, ако земете, отворите сајтот на владата, ќе видите, по повод ревизорскиот извештај на МРТ, на Македонска радиотелевизија, владата, званишно каже, владата не е основач и нема да се произнесе. Пазете, за еден МРТ, туку ги препреќа извештајот, вруќиот костен го препреќа на собрание. А за нас, конкретно, едноставно се инсистираше, пошто пото, не знам зошто, и понатака се инсистира високото образование да остане под капата на извршната власт, едноставно да се влие преку статут и преку други разноразни инспекции и така натака да... Значи, вие функциониравте, Универзитетот Уким функционираше без статут? Да. Значи, ние... Стариот статус не беше во сила. Значи, ако законот, само ради прецизност, бидејќи овде кај вас имаше некои гости, високи функционери од МОН, од Министерството за образование и наука, кој што кажа непрецизности. Значи, законот се донесе на 16.5. влезе. Ние од 16.8. бидејќи законот вели вака, постојните универзитети, единиците во нивен состав и самостојните високообразовни установи, запишени во регистрот на високообразовни установи во Република Македонија во рок од 3 месеца од денот во влегувањето во сила на овој мора да ги усогласат своето работење, ќе донесат статутите и другите општи акти утврдени со овој закон. Став 2. Статутите и другите општи акти на високообразовните установи донесени пред стапувањето во сила на овој закон, значи престануваат да важат по истекот на рокот за усогласување од одредбата на овој закон определен во став 1. Значи во рокот значи од 16 август немаме акт. Немаме статут. Од минатата година. Значи, од минатата година. Значи, ние статут... 10 месеци без статут сте функционирале. Имаме одреба во истиот тој закон, во член 208, кај што е прекршочната постапка, кај вели глоба од 2000 евра, во ден ке му се изрече за прекршок на правното лице, применува статут за кој не е добиена согласност од надлежниот орган од член 16. Вие по кој статут не сте? Значи, стариот не важи, нов не важи, а нов немаме согласност. Или глоба од 1000 евра за деканите, ке му се изрече на одговорното лице во правно за прекршок став 1. Значи, можеше до сега, и ректорот и деканите на Уким да бидат казнети, така сите, сакате да кажете. И деканите и факултетите. Факултетите по 2000 евра, а ние фактички моравме да екзистираме. Така, но професоре, мислам дека изостана да некако да се крене гласот од Уким или од другите високообразовни институции. Знаеме дека се започна од студентскиот пленум, од тој револт на студентската популација, професорскиот пленум, па се дојде до шарена револуција. Останатото е историја, нели? Зошто некако сега молк? А имам впечаток дека порано се реагираше со предходната власт. Па ја мислам дека поранешниот закон, кој што беше, знаете, од 2006 година, претрпе многу измени.
дури беа смешни измените. И толку ги иритираа нас и студентите, бидејќи, како што кажав, еве, екстерно оценување и така натака, како да се полага, што, у колку часо да се влезе, каде со камери, со оно, беше преоптер. И мислевме дека со овој закон сега, едноставно ќе се посвети повеќе внимание на автономијата и едноставно ќе се остави на универзитетите со тоа само регулирање, да ја регулира. За волја на вистината се предвидени се три нови органи, односно два. Првиот Националниот совет за високо образование и наука и Агенцијата за квалитет, која што ги субституира постоичкиот одбор за акредитација и нов имаме одбор за акредитација, кој што е на паритетна евалуација, на паритетна основа, кој што и во и овој закон беше кажано дека во рок од 13 година дена мора да се формират. Година дена помина на 13 мај, прошлиот месец, минатиот месец. Значи, и тие органи, кои што, особено Националниот совет, има исклучително голема надлежност, например, добро, да утвртува имате, мерила... Имате објаснување зошто не се формирани? Па, очигледно, бидејќи немавме статути. Бидејќи целокупната материја за регулирањето на положбата на студентите, нивното учество во органите и телата на управување е оставено на статутите. Прво, ние треба да донесеме статут на универзитетот и врз основа на тој статут, ние сите единици, сега пошто имаме под новиот закон и ние носиме статути, треба да донесеме ние статути, па тие статути ректоратот треба да ни даде согласност. Значи, воопшто ние не работиме во органите и телата, не ни учествува студентите. Бидејќи начинот на нивното избирање воопшто не е регулиран со законот, тоа е оставено со статут. И ни за други прашања, на пример, постапката, правилници за избори и така ната, за научно-истражувачка дејност, за апликативна дејност, се е тоа поврзано, оставено на подзаконските акти, а тие ќе произлезат од статутот. Сега статутот кој се донесе, да се објави у службен вестник, па ми е да го објавиме у нашето службено гласило, па врз основа тоа сите факултети да донесат свој статут и пак есен кај не фати. Но, например, каде би ја лоцирала одговорността, кој е одговорен за ваквата состојба 13 месеци по донесување на овој закон, без малку да не се менува ништо? Постои ли одговорност во Министерството за образование? Видите, јас формално... Или собранието, или ајде формално да видиме. Правно, формално правно, извршната власт не е одговорна, бидејќи само со акт, со деловник на собрание е регулирано за вакви ситуација да се бара мислење од влада. Грешката е на собрание што дозволува што дозволува мислењето на владата да е облигаторно како за нас, така и за пратениците. Значи, они доминираат. Значи, фактички, нас не ни основа собранието. Да, тоа спомнавте примерот со Македонската радиотелевизија, каде што реагираат. Таму за некој е мајка, за некој маќева. Кај нас конкретно се испадна дека е маќева. Маќа владата едноставно сака до детали да регулира. Пак, ја одговорност ја лоцирам во собранието. Собранието е надлежно. Ние на време, уште на 1 август им е доставен текстот, да земаа пратениците да го прочита, има посебна комисија, тие се сите од образованите, прочита да дадоа сериозни забелешки, има законодавно правна комисија, не мора да чеке во секретаријат за законодавство, таму се пратеници, ама сите се правници, бидејќи и во секој случај статутот помина прво на комисија за образование и на законодавно право. Да, добро, тоа се процедурите. Да, се задржиме на законот, еве, да. Уште некои одредби кои сметате дека се спорни или недоречени или создаваат проблем. Па видите, закон предно што би сугерирале друго да се промени? Јас би сугерирал да во смисла да автономијата на универзитетот повеќе да се остави оне што се до детали, што се што значи, се значи обидува... овој закон всушност ви ја нарушува автономијата, ако ве разбирам правилно. По мене ја нарушува автономијата бидејќи се обидува во многу стручни
во обично во стручни области да земе да ги регулира стручните области кои што би требало да се остави на регулација или овој националниот совет на паритетно тело што рековме кој независно тело или на самите универзитети преку сенат преку наставнички совет да се регулира. Второ, со овој закон се направи упат и во административниот систем на Македонија. Ние по овој закон нашата администрација сега веќе не е согласно законот за административни службеници, туку оди согласно закон за работни односи. Сега во Министерството... Што значи тоа практично? Тоа значи дека ние као сегмент образование, нашата администрација, од целиот систем пирамида на администрација си земавме и сега ние сме по закон за работни односи. По тој модел гледам здравство, гледам култура. Од друга страна, еве сега кога доаѓа Европа, еве Министерството за информатичко општество, они го прават регистерот на они го прават каталогот на услуги, они прават едноставно да утврдат бројката. И Европа им кажува не може вака парцијално да се регулира положбата на администрација. Сепак се тоа административци со еден статус и треба да бидат под капата на Министерството за информатичко општество. Јас се надевам, предпоставувам дека до крај на годината законот ќе се промени за вработени во јавен сектор и за административни службеници, со кој што нас ќе ни се наложи повторно, не на нас, на Министерството за образование и наука, да го сменат законот со тоа што администрацијата пак да ја врата там. И што сме направили? Фактички, ми подготвивме нови правилници, функционални анализи за нашата администрација, функционални анализи за потребите на вработените, Ве ангажирате да пишувате закони од таа област, а потоа ве блокираат. Од друга страна, овој истиот закон, кој што уште не почнал да произведува правно дејство, мислам вистинско, очекуваните резултати ги даде, сега ми е повторно ќе мора да го менувам. Тоа е едно, а и Башка остана се уште за вработените, например, ние тука највеќе се надавме, например, она природниот одлив кој иде у пензија, нормално да биде примен. Например, отишел у пензија на негово место да примеме асистент. Не мораме редовен професор, бидејќи тој се создава, не може преку ноќе редовен професор. Едноставно, тоа пак си остана со барање до МОН да иде до финансии, пак ние извршната власт треба да ја молиме за оноа што е природното пополнување на празните места. Не зборувам за развојните. Да. А последно прашање, само ми беше интересно, постои и одредба која ограничува на темата непотизам, да речам. Да. Не смеат сега сопруг-сопруга да бидат вработени во една образовна или институција или воопшто? Во една образовна институција не може да бидат, значи, крвно сродство до четврти степен и по сватовство во нашите сопружници. И за жал, бидејќи имаме таков случај во високото образование, па, имаме... Министерката за правда Рената Десковска и сопругот работат. Да, али тоа не важи за нив, бидејќи има посебен став, тоа е само за војднина. За војднина, овие што се постоечките, така, за нив не важи. А што ако некој таму, да речеме, стапат во брак некој, ќе мора едниот да напушти? Па согласно законот, да, сега на пример некој од младиве ако сака тоа, еден од нив мора да напушти работа, бидејќи директно се коси со одредбите од закон. Така, Давидковски, благодарам што бевте гостин. Благодарам за поканата. Отвореното студио. А ние се гледаме за неколку минути во Централниот дневник. Гостин Бојан Јовановски ќе одговара на сите актуелни прашања што ја интересираат јавноста. Состојбата во медиумите, за изминатата и за новата сезона на 1ТВ и идните планови на телевизијата. На овие и на многу други атрактивни теми. Првиот човек на 1ТВ и БМЈ Медиа Груп, Бојан Јовановски. Домакин Јадранка Костова.
Вечерва, 21 часот. Престижниот Вимблдон од 1 до 14 јули на 1 ТВ. За двонеделната програма, каков тенис може да очекуваме? Колку ние пак сме далеко од елитниот тенис и каква е состојбата на нашата домашна сцена? Со Златко Димановски и Гора Србљак, последното издание на Спорт 1 за оваа сезона. Награди за најверните гледачи овој петок 22 часот на 1 ТВ. За Lucky Days, денови на срични купувачи во Нептун. Супер понуди и најголеми попусти до 60 сати. Побрзајте, акцијата важи само од овој четврток до овој вторник. Нептун.